Добар ден на сите, благодарам Џабир. Почитувана екселенцио Алтхаузер, почитувани соговорници, почитувани гости, почитувани медиуми. Јасно беше од оваа дебата и сите обраќања дека сме сите свесни дека услови за фер и слободни демократски избори целосно исполнети немаме. Но искуството ни покажа дека и предходните две одлагања во суштина и не ги промени или не дадоа додадена вредност за доисполнување на условите за фер и демократски избори. Затоа, ако спиеме нувото дека ВМРО-ДПМН во даден момент ќе се свести и конечно ќе почне сериозно да работи на исполнување на условите за фер и демократски избори, сметам дека се лажем и дека тоа само ни одзема време и ни троши од можноста да конечно ја вратиме Македонија на прав пат. И затоа сега на овие избори граѓаните ќе излезат и на избори ќе ја решат оваа состојба или оваа политичка криза или агонија во која што сите многу долго време веќе се наоѓаме. Во предходниот период ние како Социјалдемократски сојуз пријавувавме до ДИК, ги пријавувавме сите можни неправилности. Пријавувавме спорни гласачи по различни основи, тие не беа избришани и во моментов дел од нив не се избришани, но многу е важно да знаеме дека сите тие спорни гласачи кои што беа предадени во ДИК ќе бидат предадени и на наблюдувачите на избирачките места и тие многу полесно ќе ги идентификуваат во случај да се појават овие спорни гласачи на самиот ден на избори. Тие пријави ќе бидат во истиот момент доставени не само во записник на избирачко место, туку и до ДИК и до МВР, што сметаме дека многу поедноставно ќе ги стопираме можните кражби на самиот ден на избори. Наша темелна определба е одвојување на партијата од државата и тоа во моментов во пракса го покажуваме. Како дел од пржинскиот договор, дел од функционери на Социјалдемократскиот сојуз се и во владата, која што е предводена од страна на ВМРО-ДПМН. И тие се таму само за да спречат изборни нерегуларности и да гарантираат имплементирање на закон. И во периодов тие имплементираат различни активности, низа на активности, кои што треба да спречат можни злоупотреби во текот на кампањата, но и да превенираат можна злоупотреба на самиот ден на избори. Јас ќе посочам неколку од активностите кои што се превземаат во трите министерства клучни кои што се во моментов, нели, кои што ги раководи СДСМ со нив. Во МВР Оливер Спасовски сите податоци за спорни гласачи ги предаде во ДИК. Во депо во МВР беа пронајдени, сите сте запознаени со тоа, 35.000 неподигнати лични карти кои што во изминатите изборни циклуси веројатно биле злоупотребувани. Тие се предадени во специјалното јавно обвинителство и се спроведува постапка понатаму за идентификување на тие 35.000 неподигнати лични карти. Дополнително, сите оние непостоечки живеалишта се пријавени и во управна постапка на тие живеалишта доколку се појави лична карта, треба да се оспори правото на постоење на лична карта на непостоечко живеалиште. Тоа исто оди така како постапка. Во делот на изборниот законник се предвидени усогласување на фотографии од документи за лична идентификација и пренесување нивно кон изборниот список. И тоа е исто така, ке овој пат на изборното место ќе имаме изборен список кој што ќе има фотографии и многу полесно ќе се идентификуваат лицата со името и се намалува можноста за злоупотреба на личните карти или кражба на изборите на самиот ден на изборите. Главна цел на Министерот за внатрешни работи во тек на изборната кампања, но и во и на самиот ден на изборите е целосно да ги проведи изборите од една страна, но и да спречи нерегуларности и злоупотреби. Воедно, Министерство за труд и социјална политика, кое што е раководено од Фросина Ременски, во пресрет на изборите испрати задолжителна писмена инструкција до директорите на центрите за социјална работа, но и до вработените во центрите за социјална работа, со цел да ги подсети на одредби од закон, од изборниот законник и одредби од закон за спречување на корупција, со напомена дека сите предизборни притисоци, закани или агитирање од страна на вработените се казниви. По ова и писмено известување кон нив, ако се прекрши писменото известување, тие подлежат на кривична пријава. Во моментов се пуштени неколку помени во центрите за социјална работа, а ќе следат и пријави, бидете сигурни, така да тука се превенира злоупотреба на најранливите или најподложните категории на граѓани, тоа се оние во социјален риск. Во Министерството за информатичко општество и јавна администрација е отворен веб портал на кој што администрацијата или други граѓани може да пријавуваат злоупотреби
и отворена е телефонска линија. Таму одредени пријави веќе беа и испратени до јавноста, тоа се дека од администрацијата се барат имаат на список 10 гласачи кои што се сигурни во нивно име, исто така притисоци да бидат присутни на митинзи и сите тие пријави се спроведени до надлежните институции. Сметам дека на овие избори конечно ќе прекине криминалното владење на врхушката на власта, тоа е едно, и дека ќе обезбедиме стабилизација и подобрување на животот на сите граѓани, тоа е најважното, нешто што ќе го постигнеме на овие избори. Промена на власта секако ќе се случи, но важно е сите да сме смисли дека мора да имаме темелна промена. Тоа значи дека конечно сите, и оние кои што ќе влезат во власта, ќе се борат за правда, демократија, еднаквост во институциите и пред законот, заради тоа што тоа и го должиме на Македонија и никако поинаку не сме да биде после овие избори. Јас имам толку, ако има прашање после.